Благодарам. Почитуван колега Спасовски, внимателно ве слушав и сакам да искоментирам неколку работи. Ајде вака, за приходите, тоа што кажавте. И јас лично сум потпишан на законот за измена на законот за Народна банка. Лично јас. И тука неколку колеги со кои што го сменивме законот и ги зголемивме приходите. Знаете ли зошто? Бидејќи таму имаше средства кои што стоја на ставка за проект кој што е реализиран, кој што го исплатила владата, а беа неоплодени. Еве вас ве прашувам, вие сте биле долги години, сте предводели институции. Дали за вас е логично вие да имате на ставката на одредена институција некои средства за реализација на некој проект, а повторно од министерството кој што вие го предведовте, да им давате средства на тие институции да функционираат кога веќе имаат пари? За мене тоа не е нормално. И затоа одлучив, ви кажувам лично јас и колегиве кои што се тука, да поднесеме закон со кој што тие средства ќе ги внесеме во буџетот. Зошто? Проста економска логика. Ако имате средства кои што постојат на сметките на некои институции кои што се само финансирачки, нема поента владата да дава дополнителни средства кога тие може да ги користат сопствените средства. Затоа го направивме тоа и затоа порасна приходите за 3,5 милиарди денари. Дали се сложуваме или не, тоа е сосема друга работа, но тоа е суштината. Од аспект на задолжувањето, почитувам господине Спасовски, во јануари, дали се сеќавате што направи оваа држава? Повлековме 500 милиони евра од унгарскиот финансиски пакет. Зошто? За да вратиме 500 милиони евра обврзница. Така беше или не беше така? Знаете што е уште најинтересно? Наредните 4 години, почитувам Спасовски, ќе треба да го направиме истото. Имаме циклус од 500, па 700, па 500, па 700 милиони евра евроврзници, кои што ги зела вашата влада. Не сме ги земали ние, господине Спасовски. Вашата влада ги зела тие средства. И тоа се обврски кои што ние мораме да ги вратиме. Сакали или не, мораме да си обезбедиме средства на први да си ги вратиме тие средства, зашто некој ги зел. Од друга страна, што представува ребаланс на буџет? За мене лично и за овие луѓе од оваа страна, ова е образ, манифест. Како ние сметаме дека треба политиката да ја партиципираме? Повисоки плати, повисоки пензии, капитални инвестиции, нема нешто што е скратено, не постои такво. Еве јас повикувам, уште еднаш вас ве повикувам сите. Ајде до наредните денови да разговараме за експозето на премиерот од една година влада. Ве молам, најдете една буква што е лажна. Една буква што е лажна, па да, јас излезам прв ќе ви се извинам. Во ребалансот најдете ми нешто што не е доходовно или што не иде во насока на подобрување на животот. Или еве вака. Две работи ќе ви кажам. Отворете го агрегатот на вестите, нема да кажам кој, двата најголеми. Може ли да бидете чесен искрен до крај и тука да ја прочитате веста број 1 денеска? Ете вие во контрарепликата. Ве замолувам, отворете го агрегатот и прочитајте веста број 1 во текот на денот. Ке одземам уште 10 секунди, се извинувам. Или еве вака. Вие кажавте за ова анализа што имаме од парламентарната буџетска канцеларија. Страна 76, Министерство за внатрешни работи. Како некој кој што го водел министерството, уште еднаш коректно ве замолувам, излезете, кажете што од овие ставки не е добро, односно како вие лично би ги реалоцирале средствата сега да сте министер за внатрешни работи. Ви благодарам.